Mos me bo ngatërresa. Bashkë me jetu ne këtu. Тензиите биле и ќе бидат. Ја мислам дека многу политика има. Еве, јас сум цел живот у чаршија, до сега сум немал никаков проблем. Е, 50 и кусур години. Другари ми се Албанци, Турци, од сите националности, така да. Разликата ја ствараат политичарите. Значи, порано ние сме живееле овде ко едно. Немало ни поделба, ни Македонци, Албанци, Турци, тоа немало врска. Од кога почнаа политики, наши, ваши, ете, до што дојде. Да си гледаат својот двор, да си помагаме, значи, едни на други. Pa më i thau asaj some. Stalno u konë qëto probleme, kanë pas, ani ka për të pas probleme. Bon Teksas tam. Projfon, përlan, nxiqen, kallën, shkoqën, krejt bon. Тотално не е во ред. Треба сите да живееме заедно. Тука сме на иста територија, мирно и одиме само напред. Да живееме сложно и така само ќе напредуваме, никако поинаку. Не чини тоа, мислам, од гледна точка што ние сите сме живееле и живееме во нашава држава и треба да имаме без тензии да бидеме, ама провокациите не доаѓаат од нас, обичните луѓе, туку доаѓаат од друга страна. Јас имам секакви пријатели, мислам, од секоја нација, не, воопшто кај мене, ако е за лично, за мене, јас немам никаква, онако за да имам омраза према нив. Ама младинава сега, младите, тоа имаат омраза, тоа е воспитување од дома. Да се сакат и да се сакаме сите, зашто ова е нашата Македонија. Друга не. Тука сме родени сите, без разлика дали сте Македонец, дали сте Турчин, дали сте Србин, дали сте Албанец, сите сме тука родени во оваа држава. Мислам дека не е добро ни за едни, ни за други. Ова што се случува навистина е страмота. Ова што го гледам, ова што го гледам, се гледа дека има омраза. Го стават прстот на чело и на главата и на паметот и нека размислат дека ова не е добро за никого. Дека не е добро за никого ова. Nuk është mirë ajo që ndodhi. Nuk ka mirë as për ne, as për këto.